Добро утро, му велам на мојот прв денешен гостин овде во студиото, Јордан Шишовски. Добро утро. Добро утро. Ве повикавме за став, за едно сума сумарум, за оно што се изборни резултати. Пред се, очекуван ли беше ваков резултат? 46 СДСМ, 44 ВМРО, двата неголеми македонски политички блокови, практично со израмнети сили. Да, точно, резултатите се израмнети. Нормално, ништо не очекувавме овој пат. Значи, немавме никаква доверба во анкетите. А партиите се однесуваат како што се однесуваат, но оно што треба да го земаме предвид е дека двете македонски партии изгубија многу, реално, ако споредиме со минатите избори, и двете изгубија и пратенички мандати, и двете изгубија огромен број на граѓани. Значи, вкупно 250.000 граѓани помалку гласале за овие две партии, додека од друга страна пак во албанскиот блок гледаме еден голем подем на двете партии, каде што од една страна Алијансата направи навистина добар резултат, од друга страна најмногу изненади Дуј на Али Ахмети. Така што тука се покажа Али Ахмети како вреден и многу, да не кажам, брилијантен политички оператор, посебно со неговата кампања. Значи, ако ги споредиме сите кампањи, ќе видиме дека само неговата ја го погоди духот на времето. Зборувате за идејата за албанец премиер. Да. Тоа е тоа што сметате дека ги освои албанските гласачи, бидејќи можам да забележам дека и кон Дуи од страна на албанските гласачи до предизборите имаше одреден степен на незадоволство. Впрочем, тоа го зборува и резултатот на Алијансата и таму се практично израмнети силите. Да, но никој не очекуваше дека Дуи ќе успее толку многу да добие гласови, иако изминатите години имаше големо разочарување кај албанците од страна на Дуи. Меѓутоа, тука се појави Ахмети со неговата идеја за албанец премиер, која што ние не ја земавме, ние како македонско општество, не ја земавме со сериозност. И мислам дека гениалноста на оваа порака, псејо, нели зошто не, е во тоа што Дуи и Ахмети успеа да покаже на своите гласачи, значи на албанците, да посочи кон македонската јавност, кон македонската политичка сцена, политичките главни оператори, нели, СДСМ и ДПМН, како и целиот медиумски простор, дека се прилично непријателски насочени кон албанците и дека имаат голема доза на шовинизам. И веднаш што се виде, значи уште од самата кампања на двете големи партии, каде што не се земаше предвид идејата дека албанец може да биде премиер. Се земаше со еден вид на недоверба и со еден вид на исмевање. И на тој начин мислам дека албанците тоа го доживеа како исмевање кон нив, кон зошто да не биде албанец премиер, нели, кај нас се зборува, нека биде и шпанец, ама да биде, нели, заслужен. Дали е Заев или Мицковски заслужен и квалитетни кадри, нели. Така што, мислам дека главната цел на оваа кампања беше да се покаже дека во македонската јавност и покрај тоа што, нели, ние глумиме либерали и така натаму, постои голема доза на омраза кон албанците и отфрлање. Односно, во македонската сцена, уште од 91 година, на македонската политичка сцена, албанците се третираат како контингент гласови, кои што треба да се натрпаат во камион, да го дадат својот глас, а албанските политичари се третираат како еден вид на како украс. Едноставно, да, ние имаме... Да, така, со оглед на фактот дека Дуи со двете со двете големи партии остана на власт и со време на ВМРО и со СДСМ, практично Дуи испадна клучен фактор. Дали на вистина од оваа гледна точка Дуи изгледа како марионета или може би запоставена партија? Дуи е клучен фактор, посебно со овие избори е клучен фактор. Меѓутоа, она што Дуи го покажа пред албанската јавност е дека за македонските политичари, албанскиот политичар е само украс кој што треба да покаже, ете, и ние имаме наш албанец, и другиот ќе каже, и ние имаме наш албанец.
Односно, самиот факт што... Да, но од украсот честопати зависи тоа кој ќе формира владата, како што вие... Точно, но самиот факт што не се зема предвид сериозно господинот Дзибери како кандидат за премиер од страна целата македонска јавност, посебно од страна на политичките актери и посебно од страна на новинарската фела, што на ниту еден од дебатите не беше повикан на исто. Беше повикан, тука ќе мора да ве поправам. Еве и ние, верувам и другите медиуми, ги повикавме сите политички чинители, но генерално на дебатите Дуи одбиваше беше, гостување во текот на кампањата. Генерално зборувам, имаше функционери на Дуи кои се појавија сепак на некои дебати, меѓутоа во голем дел и малку и ги изолираа македонските медиуми, ако можам така да кажам, се појави на неколку големи дебати, така што мислам дека критиката кон медиумите овој пат и не треба да биде толку голема. Добро, но ние не знаеме, да речеме, еве јас како македонец, да речеме, не знам што се случува во албанскиот политички блок, бидејќи од медиумите не можам едноставно да откриам за што тие луѓе дискутираат. Знаеме дека Села бил во Тетово, а Ахмети бил во Гостивар, да речеме, тоа ќе го прочитаме. Меѓутоа, не ги гледаме дебатите, за што тие дискутираат. Ние немаме преводи на вестите, преводи на колумни и така натаму. Така што... Кампањата на Дуи ја покажа поделеноста во македонското општество и недовербата која што ја имаме едни кон други. Кога сме кај поделеноста, сакам да ве прашам, бидејќи земјава неодамна излеза од оно што го нарекувавме режим пред 3 години и поделбата според мислењето на многумина беше повеќе политичка отколку националистичка. Можам да го забележам тоа расположение и кај младината што живее и работи во оваа држава, дека поголем дел од нив сепак се поделени политички, поточно партиски, а не национално. Па во тој контекст би сакала да ве прашам, би освоиле, хипотетички би освоиле ли СДСМ или ВМРО условно кажано поголем број гласови доколку би предложили и они албанец на висока позиција, бидејќи главните барања не се дали ќе биде некој, и вие сам споменавте, албанец, ром, србин, турчин, туку веќе почна да стануваат се погласни барањата за квалитетен кадар. Идејата за поставување на висока функција на човек од малцинството, значи без разлика дали е тоа албанец, дали е тоа жена и така натаму, жена председател и така натаму, е еден чекор кој што како општество ние мора да го направиме со цел да покажеме на целата јавност дека секој може да дојде до највисоката позиција. И мислам дека тоа е добра порака која што требаше да се земе со сериозност. Мојата критика до генералната прецеполитичка па и интелектуална јавност од македонската страна е што не се зема со сериозност таа порака и на крајот на денот прашањето псејон или зошто не се претвори од реторичко прашање во прашање на покажување, каде што Ахмети покажа кон македонската јавност и им кажа зошто вие, ние, албанците, не сме еднакви со Македон. Така барем јас го разбирам. И така ја разбирам целата енергија која што ја добива оваа порака. Мислам, пораката не беше зошто да имаме премиер албанец. Тоа нема да биде на дневен ред околу формирање на коалиција. Тоа беше дел од кампањата. И покажа една значителна дупка во македонското општество и која што посебно партиите треба сериозно да ја промислат. Еве, СДС влезе во коалиција со БЕСА. Има четворица албанци. Меѓутоа, дали е тоа доволно само да имаме албанци? Јас се да сам целеше на албански гласови и на предходниот изборен циклус, може би дури им зема дел од гласовите на Дуи, кој пак за овие избори, очигледно како што гледаме според резултатот, и си ги вратија Дуи назад и покрај тоа што Социјалдемократскиот сојуз влезе во коалиција со албанска партија.
но би сакала уште да ве прашам, кога сме кај омразата на политичка основа, до пред некое време обштеството беше поделено на патриоти и предавници, во последно време реторичката поделба е северджани и фиромјани. Ке престане ли оваа ситуација некогаш со ваков тип на навреди и етикетирања, па барем во македонскиот блок, бидејќи знаеме дека голем дел од оваа реторика е токму намерата на политичките партии кои се тркаат за што повеќе гласови. Но сепак тоа не е добро за целото општество. Точно, ние мора да созрееме, значи како граѓани, да разбереме дека голем дел од омразата која што кај нас се шири, голем дел од реториката која што потикнува омраза, произлегува од партиските кујни со цел да не манипулира. И е многу лошо кога ќе слушнам како граѓани ги употребуваат буквално партиските етикети кои што партиските кујни ги имаат смислено. А ние треба повеќе да се свртиме, значи едни кон други, кон нашите соседи без разлика од која партија и етнос доаѓаат, и да најдеме близина во секојдневието. Изборот треба да биде избор, треба да се борат партиските кадри, но ние не треба толку многу да се расправаме меѓу себе, нели? Треба да се поттикнуваме, но не да се да не се шири омраза. Посебно кај македонците се создаде огромна омраза после договорот од Преспа, која што е на некој начин и антимакедонска, значи навредлива кон македонците, што воопшто не е добро. Очекувате ли зрелост во овој период, кога се прават комбинаториките за состав на влада? И продискутиравме и пред малку со колегата, имаме многу предизвици пред нас. Корона криза, економска криза предизвикана од коронавирусот, секако па и нашето членство во Европска унија доаѓа на дневен ред. Тоа се навистина многу предизвици со кои што ќе треба да се справи идната влада. Очекувате ли зрелост во овој момент, малку да ги подзаборават партиските интереси и во овој момент да обрнат внимание повеќе на државните интереси, па и на граѓанските? Па не сакам да звучам негативно, но навистина не очекувам, бидејќи не постои зрелост, посебно кај главните два политички фактори, кај СДСМ и ДПМН. Минатите избори, како што рековте, имаше владата, до сегашната влада, доби многу силен мандат, иако доби помал број на гласови, меѓутоа во обштеството постоеше силен мандат за надминување на една многу лоша состојба од минатото, која што некоја нарекува режим и која што беше многу грда. За жал, не успеа минатата влада тоа да го доведе до свој логичен завршеток. И овие избори, едноставно, не гледам, не видовме ништо силно, видовме само ширење на некаква омраза. Значи, буквално беше гласајте за мене затоа што другиот има вошки. Значи, буквално, карикатурално кажано, тоа беше главната поента. Значи, немаше еден силен контраст ни на ниво на политики. Ние видовме дека СДС се откажа од праведниот данок. Тоа е единствената социјалдемократска реформа која што они се завзема минатите избори да превземат. Воопшто не слушавме ниту за судски реформи, дури би било смешно после 2016-та пак да се зборува за... Беа фокусирани на евроинтегративниот Евроинтеграциите се многу далеко од нас, така што оваа влада нема да има силен мандат да предизвика некакви, кој знае какви промени, ќе биде влада за менаджирање на дневнополитичките предизвици кои што се големи, а секако, посебно со кризата, потоа ќе следат економски кризи, ќе следат социјални немири, цел Балкан врие, во понеделник се гласа доверба на владата на Бојко во Софија, Косово врие и така натаму. Да, и Србија и Грција беа жустри. Секој, кај нас допрва доаѓа, допрва кризата ќе излезе на со целата жестина и едноставно не гледам некое силно лидерство, некоја силна линија која што ќе поведе со одредена силна вредност. Едноставно имаше и целата изборна кампања беше празна реторика, празни ветувања на проценти, ќе ви зголемиме платата за 30 или 25%, што е на ниво на ќе ви дадеме 5 кила брашно, што е многу навредливо. Од друга страна, ги немаше оние длабоки вредности. Имаше оцрнување. Другите се предавници, другите се севержани, другите се не знам што. Немаше една силна
кичма, да речеме, на силна, силен центар кој што ќе гравитира, кој што ќе каже, ние се изборивме за ова и тоа е нашата вредност. Кој очекувате да ја состави владата? За жал, сите карти се отворени, како што може да видиме. Мислам дека генерално има две опции. Едната, да речеме, природна опција, која што доаѓа, тоа е коалиција помеѓу обновување на коалицијата помеѓу ДПМН и ДУИ и сега со новиот десничарски партнер иден Левица, така што тоа би била една десничарска опција, таа би била, да речеме, природна во однос на вредностите на овие политички субјекти, и другата неприродна, која што би била еден вид на будужер, истуркана коалиција, би била меѓу СДС и ДУИ повторно. СДС, за жал, ги сруши мостовите кон ДУИ, ги напаѓаше и така натаму. Но таа, мислам дека е поверојатна, бидејќи ќе има поголем притисок и од надвор, од Кале, од сите страни, да се формира таа влада. Ќе видиме само дали ќе биде Зоран Заев мандатарот или некој друг. Нова партија влезе во собранието, Левица, што тука ја нарековте десничарска. Ќе ви поставам прашањето за реториката на нејзиниот лидер, кој напиша на Фейсбук сите ќе ве стреламе, мислењата на јавноста се многу поделени за оваа реченица, а дел од партиите бараат јавното обвинителство да ги преиспита, поточно да ги истражи овие стави. Каков е вашиот став? Дел од партиите веќе го нарекува ова фашистички наратив. Значи, зборот фашизам не треба толку лесно да го употребуваме. За жал, постои фашистичка политика, постојат криптофашистички струи во обштеството и така натаму. Левица не е фашистичка опција. Нивните политики спаѓаат во некаков социјален и економски популизам, кој што е карактеристичен како за новата левица, така и за новата десница. Но реториката заради која Левица успеа да придобие, да привлече внимание во јавноста, беше национализмот, нивниот силен национализам, албанофобијата, хомофобијата, нивна исламофобијата и така натаму, која што главно се концентрираше во личноста на нивниот лидер. Јас него го познавам од професорскиот пленум од 2015 година. Тој е еден фин дечко, интелигентен и така натаму, и тоа многу лесно избувнува во една токсична енергија со многу навреди, псости, невоспитаност и така натаму. Проблемот е што во општеството постои одредена категорија на луѓе на кои што им е потребно такво нешто. Сега, јавноста и медиумите, партиите не треба да го хранат тоа, ме разбирате. Он провоцира, начинот на кој што, да речеме, Доналд Трамп провоцира. Дали е адекватен овој начин на провокација со оглед на тоа дека се граничи со повикување на насилство? Точно, но предизвикува внимание на јавноста. И ние зборуваме за една партија која што има два пратеника, што е многу малку. Зборуваме повеќе за една таа партија, отколку другите партии кои имаат многу повеќе пратеници, кои што имаат и многу по-радикални, да речеме, политики. Но не треба да се дава толку внимание во изминатиот период, и затоа тој толку доби. Некои медиуми му даваа премногу внимание од одредени политички калкулации. Судството беше исто така искористено во негова предност. Вие знаете дека он фалсификуваше документи и успеа да превземе Левица заедно со околу 180.000 евра државни пари. И мислам дека тоа внимание му даде видливост во општеството. Во нашето општество има одреден лумпен пролетаријат, значи луѓе што се револтирани, гневни на општеството, едноставно им одговара кога некој вулгарно ќе излезе и ќе ги симне, нели, маските, ќе каже како што ние, нели, мислиме. Тоа е класична популистичка реторика. Од Трамп, од Фронт Национал во Франција, од Златна Зора во Грција и така натаму. За жал, тоа не е лев популизам. Левиот популизам од секојаш бил по-економски насочен, но по-фин, по-културен. За таа токсичност во политиката, за жал, ќе ја видиме, ќе ја гледаме во иднината, се надам дека нема да добие многу видливост, посебно не на медиумите. 21. век, се надеваме на многу по-културен
пристап од страна на сите политички чинители во општеството. Јордан Чишовски, благодарам што бевте гостен во денешниот утрински брифинг и за оваа кратка анализа и став кој успеавме да го споделиме со јавноста. Благодарам уште еднаш. Благодарам на поканата.